Цените за мераксини. За цените. Високи. Жешки цени на средина октомври на пазарот во Штип. Граѓаните со последни подготовки за престојната зима. Иако врнежлив ден, сепак поборувачката и овој петок голема. Најмногу се купуваше пиперот и зелениот домат, но и карфиолот кој граѓаните го ставаат за во туршија. Велат цените, иако за нив се скапи, сепак мора да се јаде. Па да ти кажем, не е скапо. Сега кој е мокен да има, ќе си земе. А иначе за скапо не е скапо. Квалитет има. Има и лошо, и има и по-добро. Сега важно повеќе на квалитет вода. Вие што купивте овој петок? Овој петок ние највише повеќе земаме пастиџани. За зимница се спремаме, за мелење тие работи се. Правите ли уште зимница? Па се уште не сме почнале. Али правиме. Без тоа ништо не правиме. Па зема гројзе, пипер, патлиџани, крставички и што беше друго. Още компирите и модри зема, тиквички. Па се, за нашите пензии скапо е, ама мораме да јадеме и да пиеме. Што купивме овој петок? Цвекло, пиперки, патлиџани, тоа што треба основно. Крставички, карфиол, патлиџани, друго што беше. Пшене, морков, то. Моркови. Не сме јоште земали. Лошо. Од поборувачката задоволни и продавачите. Велат пополека се продаваат последните производи за зимница. Види, од прас, почнуваме клас, пипер блак, везен, па после имаме целери, имаме зелка, имаме морков, радоква, цвекло, магданоз, пипер блак, брокула, патлиџани имаме 3-4 врсти и боранија. Цените како? Цените се како претходниот петок. Не, ништо сме неточно, значи тука негде. Горе-долу его основните продукти, по која цена се движат? Па пипер патлиџан од 5-6 до 70. Барат ли граѓаните? Зимат. Ова е веќе последниот отворено, после ќе биде само исклучува фолија. А сега најчесто сега за зимница зимат морков и брокула и карфиол. Цената на брокулата, на моркова, на карфиол? Па тука негде околу 100 динара. Да. Задоволен. Инаку овој петок се продава и корнишоните, брокулата и цвеклото, производи исто потребни за зимница. Иако денот беше врнежлив, сепак граѓаните уште рано беа на пазарот во потрага по свежи продукти.